Секторот за внатрешни работи битола поради евидентирани пријави од страна на граѓани за извршени измами од страна на лица кои лажно се представуваат и на различни начини ги доведуваат до заблуда оштетените со цел да остварат парична или друга корист, апелира до граѓаните да бидат особено предпазливи во комуникацијата со непознати лица, да не наседнуваат на измами во кои лажно се нудат разни услуги, да ги проверуваат податоците пред да станат жртва на измама, да не им даваат пари на измамниците и сите сомнителни случаи веднаш да ги пријават на бесплатниот телефонски број 112 или 192. Овој период граѓаните треба да бидат исклучително внимателни при постредување, при купување на огревни дрва, зимница, купување на најразлични производи или услуги, како лекарства, купување на возила, купување на станови, организација на настани, откуп на железо и друго, при што измамниците сето тоа го прават телефонски и не се појавуваат. Особено апелираат од ЦВР Битола да не се споделуваат лични податоци, матични броеви, број на банкарски сметки, да не ги споделуваат на разни страници на социјалните мрежи при електронско пазарување или слично. ЦВР Битола упатува посебен апел до повозрасните лица и пенсионерите, посебно да внимаваат кога ги подигнуваат нивните пенсии од банките и банкоматите, каде има поголема фреквенција на луѓе. Особено да обрнат внимание на нивното обкружување, а паричните средства соодветно да ги чуваат во паричниците и да внимаваат да не бидат предмет на измама. Од ЦВР Битола информира дека во периодот од јануари па до октомври во ЦВР Битола има вкупно евидентирани 23 пријави за измамени граѓани по член 247 измама или 18 пријави само во Битола, зашто само во Битола криминалистичката полиција поднесла 6 кривични пријави против 18 сторители. Во нивната евиденција бележат и компјутерски измами казниви по членот 251б од Кривичниот законник, зашто работат на откривање на сторителите. Измамите представуваат кривично дело по член 247 од Кривичниот законник, за кој е предвидена парична или казна затвор од 3 до 5, односно 10 години, зависно од големината на причинетата материјална штета. Секторот за внатрешни работи Битола презема интензивни мерки активности за спречување на ваквите појави и расчистување на пријавените измами, велат од СВР Битола.